Патот Кичево-Дебар требаше да биде готов во 2015 година. По долго одложување, рокот првично беше пролонгиран за ноември 2023 година. Потоа во 2024 година надлежните соопштија дека се работи за неколку месеци. На крајот, поради голем одрон, рокот беше до февруари 2025 година. Ndodhemi në rrugën regjionale Kërçovë-Dibër, më konkretisht fshati Izvor deri tek ura e Dibrës. Kjo rrugë është e gjatë vetëm 19 kilometre, ka filluar të ndërtohet ka një kohë, megjithatë nuk është duke u përfunduar. Para 7 muajsh, Televizionit 21 kompania ndërtuese i premtoi se shkurti do të jetë afati i fundit kur kjo rrugë do të asfaltohet dhe do të vihet në përdorim. Por megjithatë, tani jemi në muajin mars, ne erdhëm për ta vizituar, por siç mund të shihet nuk është asfaltuar dhe është punuar vetëm deri diku. Од претпријатието Илинден, кој ги изведува работите, велат дека рокот повторно е продолжен поради свлечиште, што го оневозможило асфалтирањето на отворената траса. Според нив, за надминување на овој проблем треба да се постават заштитни ѕидови, со што ќе се зголеми цената за овој пат. Повторно доцниме, се појавија други непредвидени работи, свлечиштето ни одзеде многу време и труд. Мора да се постават заштитни ѕидови, затоа што се урива. Додека за ова се потребни дополнителни средства. Чекаме јавното претпријатие Државни патишта да ги одобри средствата за да продолжиме со работа. Се обидовме да добиеме одговор од јавното претпријатие Државни патишта, но безуспешно. Потсетуваме дека вредноста на овој проект е 23,74 милиони евра, обезбедени од јавното претпријатие Државни патишта, додека вредноста што се бара за поставување на страничните ѕидови не е позната и не се знае дали ќе биде одобрена од јавното претпријатие.